понекогаш сме тагувале достоинствено на поразите, но она што не обединувало и она што не правело поразлични од нашиот политички противник, една чудна енергија, една голема љубов која што ја имаме за нашата Македонија. Тоа не прави поразлични, но тоа ќе ги направи и овие избори поинакви споредено со сите досегашни избори. Едно поради ситуацијата со оваа пандемија, со која што за жал покажа и докажа владата дека е некадарна да се справи, и второ, затоа што ова се избори кога практично треба да избереме во каква Македонија сакаме да живееме, каква Македонија ќе оставиме на нашите потомци и дали ќе ги направиме горди нашите предци кои што со живот го платија она кое што денеска го живееме. Две странски инвестиции беа договорени да влезат во Прилеп. Дојде Зоран Заев, двете откажаа, си отидоа во Србија. Тоа е тажната вистина за Прилеп. Почна да се гради автопат, експресен пат. Од Градско до Прилеп го запреа, ај што го запреа, инвеститорот го избркаја, односно изведувачот, затоа што му кажуваа кои да му бидат подизведувачи, дел од криминалните фирми од кланот Заеви. Театар требаше да почне да се гради, го запреа. Една улица не можат да изградат овдека, 200 метри, две недели не можат да мрднат. Со такви неработници имаме работа. Што претходно ВМРО-ДПМНЕ изгради, овие да офарбаат не можат, една вода не можат да пуштат, камоли нешто друго да сработат.